кој сум убеден дека знае и може да направи големи дела за Делчево и за сите граѓани, за сите вас и многу повеќе од вас што сте овде во салата. Почитуван пратениче, среќни сме што те имаме за кандидат за градоначалник. Почитувани сограѓани, со авторитетот на Голуб Ангелов, Делчево оди на сигурна победа. Одиме на голема победа! Победа за Делчево! На Делчево од Здружената опозиција Сојуз за иднината е нашиот сограѓанин Голуб Ангелов. Човек со богато политичко искуство, семеен човек, човек кој за своите години има многу успеси, многу придонесено за партијата, за нашиот град и за државата. Голуб Ангелов е роден на 7 февруари 1977 година. Оженет е и татко на две малолетни деца, Сара 5 години и Никола 2 години. Дипломиран социолог на Филозофскиот факултет на Институтот за социологија и моментално на магистерски студии на меѓународна безбедност. Од неговите партиски ангажмани издвојуваме: од 1995 до 98 година активист на Социјалдемократскиот сојуз во Студентската младина. Од 1998 до 2003 година во два мандата претседател на локалниот клуб на Социјалдемократската младина во Делчево. Од 1998 до 2003 година член на Општински изборен штаб. Од 1999 до 2003 година советник од редовите на Социјалдемократскиот сојуз во единицата на локална самоуправа. Од 2003 до 2007 година член на Надзорен одбор на Социјалдемократскиот сојуз. 2007 година член на Надзорен одбор на Социјалдемократскиот сојуз. 2007 година заменик координатор на изборна единица број 3. Од 1995 до 2008 година генерално во текот на сите избори активен учесник со давање на максимален придонес. 2009 година член на Централниот одбор на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. 2011 година е избран за пратеник во Собранието на Република Македонија. Почитувани, ви го претставувам идниот градоначалник на општина Делчево, Голуб Ангелов. Добро вечер, наши поддржувачи. Убеден сум дека секој во салата во претходните 15 минути пред самиот почеток на самата промоција се прашуваше зошто доцниме, зошто доцни раководството на Социјалдемократскиот сојуз. Од едноставна причина, јас сум човек кој постојано деновиве, посебно откако почнавме со отпорот, зборуваше за демократски вредности, за демократски придобивки во Република Македонија. И тоа е причината што инсистирам на демократски начин да се донесе оваа листа. Драги пријатели, Делчево треба да се сака со душа, да се носи во срцето, но и со засукани ракави треба неумерно да се работи за ова наше градче, да стане поубаво место за живеење за нас и за нашите деца и внуци.